почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Газификацијата е врвен и стратешки приоритет на владата и од огромно значење не само за бизнис секторот и за економскиот раст на државата, туку и за сите наши граѓани, ако се земе предвид погодноста, безбедноста, економичноста од употребата на гасот во домакинствата. Од друга страна, со газификацијата на земјата ќе придонесеме за намалени емисии на штетни гасови, а со тоа и за почист воздух и поздрава животна средина. Од бенефит не само за нас, туку и за идните генерации. Посебно во здравствена криза во која што се наоѓаме, имаме обврска и задача да ги вложиме сите напори и да ги превземеме сите потребни чекори за да ја интензивираме изградбата на примарната гасоводна мрежа, нешто што денес го гледаме и на терен. Ние продолжуваме и понатаму со силна динамика. Во моментов за изградба на двата магистрални гасоводи се реализираат преку инвестиции во висина од 65 милиони евра, од кои 29 милиони евра за кракот од Скопје кон Гостивар и 36 милиони евра за изградба на кракот од Неготино кон Битола. До сега се реализирани 65% од изградбата на гасоводот Скопје Тетово Гостивар, која е со вкупна должина од 86 км и 92% од делницата Неготино Прилеп Битола со должина од 92 км. Наши следни чекори ќе бидат на кракот кон Кичево, да го надоврземе и кракот кон Охрид, а исто така со крак да го поврземе и Велес. Во меѓувреме Министерството за транспорт и врски се екипира од аспект на човечки ресурси и вложувајќи ги сите расположливи капацитети, интензивно работиме на решавање на сите имотноправни односи и на одобрување на сите инфраструктурни проекти со цел забрзување на изградбата на нашите магистрални гасоводи. Исто така, веќе работиме и на проекти за изградба на интерконекцијски врски со нашите соседни држави. Минатата недела, на средба со Министерот за инфраструктура во Косово, разговаравме околу деталите за проектот за гасно поврзување на двете земји. По изградбата на магистралните гасоводи следува и втора фаза од процесот на газификација, односно изградба на секундарната мрежа, која ги вклучува изградбата на конекцијските краци од општините до магистралниот гасовод, изградбата на локалните дистрибутивни мрежи, со што гасот ќе стигне до сите домакинства. Затоа ги повикувам локалните самоуправи да се подготват и што е можно поскоро да започнат со изградба на конекцијските краци од општините до магистралниот гасовод. Јасно е дека станува збор за сложен процес кој ќе овозможи безбедност во енергетското снабдување и одржлив економски раст и развој на земјата на долг рок. Па во таа насока необходно е сите инволвирани институции посветено да работиме и заеднички максимално да се залагаме што поскоро да ја завршиме изградбата на гасоводната мрежа и да го донесеме гасот до секоја компанија и до нашите домакинства. Ние како Министерство за транспорт и врски правиме максимални напори за реализација на стратешките приоритети на владата, затоа до крајот на годината очекуваме и високо ниво на капиталните инвестиции. Благодарам.